човекот кој што се смета за официјален дешифратор на овие писма се вика Џорџ Смит. Колку нивното дешифрирање, како тоа толку му ги имале најдено најинтересните списи, мене ме упатува на тоа да се сомневам дека тоа што е откритие таму е всушност оригинално откритие, колку не било само она претходни знаења кои што тогаш преку тие археолошки знаења сакале да ги изнесат на површина. Значи, тоа е едно писмо кое што бара многу истражување и што е најинтересно, ден денеска териториите на кои што се наоѓаат најголемите остатоци за тоа писмо се под постојана војна. Дали е тоа Сирија, дали е тоа Ирак, дали е тоа, значи, Левантот долу, Израел, дали се тоа делови на Турција, Курдистан и така натаму, значи тоа се делови на Египет, ако сакате.